Почитувани и добар ден. Програмата Радио што се гледа денес кај ќе обработува тема која за втор пат во нашето студио се разговара, мислам, до сега сме дебатирале на таа тема. Станува збор за родово одговорно буџетирање. Со мене во студиото се Наташа Доковска од невладината новинари за човекови права и Марина Тошевска, која што ни доаѓа од ЛАК Агролидер. И двете активно вклучени во проектот низ женски леќи, покревање на политики и буџетски иницијативи, следење на спроведувањето на локалните акцијски планови за родова еднаквост, кој што се имплементира од Центар за истражување и креирање политики, новинари за човекови права, Рурална коалиција, ЛАК Агро Лидер, Ромска асоциација за жени и млади, Лулуди и Ехо Штип. Значи, многу невладени организации кои што се вклучени. Наташа, добре ни дојде во нашето студио. Добро, за прв пат си тука. Да, за прв пат сум и баш ми е драго што иве. Конечно имам можност да дојдам да се сретнем и да поразговараме на една многу важна тема. И мене исто така, инаку представници од вашата организација, новинари за човекови права, веќе присуствува и исто говоревме на тема за родово буџетирање и одговорност. Денеска сакам малку повеќе да се задржиме на дефиницијата за родово буџетирање, што значи тоа, која е необходноста за такво нешто во буџетот на Македонија, но исто така и во општините, каде што жените пред се, девојките, ќе можат да најдат своји мерки и инструменти, а ова е една од алатките, за да можат да се задоволат потребите за поедини групи. Најпрво, родово буџетирање, одговорно буџетирање, што значи тоа? Јас ќе ја прочитам дефиницијата, верувам дека повеќето од оние што во моментов не следат и не слушаат, не знаат. Родово одговорно буџетирање представува примена на интегрирање на родовата перспектива во буџетскиот процес. Тоа всушност е проценка на буџетите од родова гледна точка, вклучувајќи ја родовата перспектива на сите нивоа од буџетските процеси и врши преструктурирање на приходите и расходите со цел да се промовира родовата равноправност. Ова е на Министерството за труд и социјална политика. Оваа дефиниција значи дека имаат обврска сите оние кои што подготвуваат буџет, а тоа се пред се општините, кога мислам, да имаат во предвид кои се потребите на жените, на девојките, на тие маргинализирани групи кои што се во однос на таа родова припадност. Чија е обврската за родово креирање или кроење на општинските буџети и како тоа би се реализирало, ме интересира, еве, низ практични примери тоа да го направиме. Ние сме сега во Општина Прилепно и Општина Кривогаштани е вклучена во тој процес. Секако имате примери и од другите градови и општини низ државата. Како ми дозволите, аз би започнала кратко. Би се осврнала на она која беше нашата идеја, која беше целта кога го започнав на овој проект. Значи, ние, овие организации кои што ги спомнавте, пет организации кои што заедно со лидерот, центарот, СРПМ, го аплицировме и го направивме проектот, идејата ни беше да ги мобилизираме општините во рамките на нивните буџети да стават родова перспектива. Значи, можам да ви кажам дека за почеток тоа беше малку чудно, неприфатливо. Да, не само не чудно, него прашањето беше па зошто сега, па буџетот е буџет, нели? Буџетот е буџета. А морам да кажам дека претходно ние во мрежата за родово одговорно буџетирање, меѓународната мрежа за родово буџетирање, која што ја опфаќа земјите од Западен Балкан и Молдавија, а кој што ја предводи исто ЦРПМ, веќе работевме на проект на оваа тема, значи работевме на родово одговорно буџетирање. Нашата тема беше менструалната хигиена, со тоа патем ние сме учествувале овде кај вас. Морам да кажам дека и нас не беше малку чудно, но со тек на време ги работевме алатките за родово одговорно буџетирање, се стигнавме со пред, имавме веќе некои знаења и сфативме што тоа значи и зошто тоа е толку важно, и со тоа сите овие организации кои што ги спомнавте појдовме во општините да, значи преговаравме со општините да им објасниме преку така наречените форуми на заедниците што ги правевме, што тоа значи и каде треба тоа да го вметнат. Тоа го направивме на
многу суптилен начин. Значи, ние направивме форуми на заедници, каде што ги поканивме да учествуваат представници на општините и каде што со помош на комисијата за еднакви можности почнавме да разгледуваме што е она што е важно и ги наведовме да нели дојдат до на што е важно од родова перспектива. Да. Пример, дека, да, дека е тоа важно. И можам да кажам дека тука успеавме, имавме успешни состаноци од кои што произлегоа потребите и предизвиците со кои што се соочуваат општините. Значи успеавме да ги убедиме на пример дека ако не знам, имаме не знам, одредена општина каже дека има потреба од поголем број на вработени во образовниот систем, како да бидат подеднакво, значи да имаме родова равнопрсност, да не бидат само мажи и жени. Ако збориме дека им треба скопска спортска сала, дека во спортската сала мора да има женски собликувални, колку што имаш машки собликувални. Значи дека имаш да не дека спортската сала не е само за момчиња. И полека, чекор по чекор, дојдовме до објаснување, односно до разјаснување што тоа значи и до прифаќање на обштините со кои што работиме во рамките на овој проект, пошто распишавме повик за субгарантирање, на кој што локални невладени организации по обштините во кои што работат почнаа да прават истражување и да ги убедат обштината, односно наведат обштината да на одредена тематика го даде своето својот приоритет во однос на родовата перспектива во така наречениот во така нареченото родово буџетирање. И можам да кажам дека успеавме со поголем број од организациите кои што ги субгарантиравме, една од нив е и Лак Агро Лидер. И можам да кажам дека сум многу срекна што они се едни од грантистите, бидејќи на вистина излегува многу податоци и ја упатија општината каде се нели не грешки, него каде се недостатоците и на што треба да се стави акцент понатаму за да направиме родово одговорен буџет кој што понатаму би имал одговор на сите овие прашања кои што преку призмата на родовото одговорно буџетирање треба да го има. Ми е мило бидејќи е Марина Ташевска тука и станува збор за една од најмалите општини, општина Кривогаштани, каде што е добро да се каже за тоа што еве и градоначалникот и советот на општината прифати да се работи на овој проект, пред се заради тоа што станува збор за рурална средина, средина која што доправа треба да се развива. Кажете ми како се одвиваат тие преговори, разговори, гледам дека веќе имате и стратешки документи кои што ги изработивте заедно со советниците и со градоначалникот на општината. Па ја морам да кажам дека Општина Кривогаштани е секогаш отворена за соработка и администрацијата и комисијата за еднакви можности и градоначалникот. Затоа и некако полесно движеше процесот. Најважно беше самата општинска администрација и комисијата за еднакви можности да биде доволно свесна што заедно ќе работиме, затоа што овдека работиме партнерски. Беше направено истражување каде што фативме 100 испитаници од сите населени места во општината да видиме во однос на нивото размислување приоритетите во општината кои им се, па да споредиме со развојните програми што имаме, колку во програмите се застапени барањата на жените во разлика од барањата на мажите, колку мерките што ги креира општината се базирани на родово разделени податоци, дали користат родови разделени податоци, дали мерките на вистина одговараат реалните потреби на жителите на општината, од она што ние сме го детектирале на истражувањето од 100 испитаници во сите населени места и на крајот да видиме што можеме понатаму и како да креираме буџет по мерка на сите жители на општината што ќе одговара и на потребите и на мажите и на потребите и на жените. Кога зборуваме за родово одговорно буџетирање, некако луѓето помислуваат еве сега жениве виш повеќе сакаат, не, далеко од тој родовото одговорно буџетирање и родовите политики ги офаќаат и мажите и жените. И кога зборуваме за еднакви можности, ние некогаш и кажуваме дека жените во некои сектори се повеќе застапени. Така ако земеме во сектор образование или во сектор на детски градинки, поголема е вработивноста на жени отколку на мажи. Во еве сега во сопректот за негователи, да и во новинарство и во дело за негователи се смета дека негователството, грижата за децата е женска професија и тука треба пак и општините да работат да користат родово неутрален јазик со тоа што да ги убедиме дека и мажите може да се вклучат во таков тип професии, како што убедуваме жени дека може да бидат научници, дека треба да може да бидат одлични во IT сектор што се докажува денес. Во однос на соработката најмногу соработуваме со комисијата за еднакви можности, кој што во општина Кривогаштани трои број 5 лица, од кои 3 се жени, 2 мажи, меѓутоа претседател на комисија за еднакви можности е маж, што е едно од анака ретките општини во државава и тоа е еден предвижување да кажеме дека дури мажите
може да дадат приносет кога веќе зборуваме за родово-одговорно буџетирање и родови политики. Со оглед на тоа дека Општина Кривогаштани се соочува со многу финансиски предизвици како мала општина, ние сме пријатно изненадени од она што беше согласна да работи и навистина во наредниот буџет да видиме што може да се подобри. Навистина буџетот да опфати родово специфични мерки кои што пак кажувам, и ќе го намали јазот помеѓу жителите, мажите и жените во Општина Кривогаштани, меѓутоа нема да ги занемари мажите. Значи, кога зборуваме за родови политики, па и правење на улица, претежно ги засега повеќе мажите. Меѓутоа, доколку има тротоар и осветлување, има поголема потреба на жените. Тука треба да се насочиме во креирањето на можности и за движење, и за мобилност, и за безбедност, да ги офатиме и мажите и жените да не бидат задоволни. И во секоја сфера се насочивме најмногу во политиката на образование и на социјална заштита, зашто сметаме дека помалите општини некако немаат можности да развиваат социјални услуги, меѓутоа Општина Кривогаштани пак ја извам како водечка што веќе на 5000 жители имаме две детски градинки, со тоа што нели Општина градинката Весело Штркче, сега веќе од Кривогаштани имаме згрижување на деца во Обршани. За прв пат со поддршка на Општината, на иницијатива на Општината, значи беше отворена сензорна соба за деца со попреченост, да може да користи услуги, што пак ја прави една од ретките општини во држава што се насочува во обезбедување на грижа за деца со попреченост. Се започна интерес и заедно, нели веќе започнуваме да воведуваме услугата помош и нега во домот, што исто така, сметајќи дека најчесто жените во реалните средини ја водат грижата за останатите и стари членови во семејството и тие остануваат невработени, ова е одлична можност да ги вклучиме или во работен процес, а воедно и да му одмалиме од грижата да бидат неплатени домашни работнички. Така да ме изненади што општината од секогаш беше согласна и се уште е, да видиме што може и каде може понатаму да се насочи. Во развојната програма на општината баш се насочени кон делот и на образование, создавање на еднакви можности во делот на спорт и во делот на култура. Кажувам дека на почетокот секогаш мерките беа неутрални, меѓутоа пробавме да ги специфицираме. Значи ние кога пак уште еднаш ќе напоменам, размислувањата треба да работиме на поголема информираност и свесност, да ја гледаме пошироката слика. Значи не бараме дека нешто само жените ќе добиваат, ќе добиваат и мажите и жените, меѓутоа различните ни потреби пак ќе бидат задоволени на еднаков начин. Така освен истражувањето се правеше мониторинг на буџетот на општината за ланската година и што ќе опфати развојната програма и буџетот за оваа година. И да беа дадени препораки како може да се вклучи родовата перспектива во локалните политики. Кажувам дека изоден некој пат, меѓутоа имаме уште многу што треба да изодиме. На почеток сме, меѓутоа како една мала општина, можам да извам дека Општина Кривогаштани навистина вложува онолку колку што има. За прв пат, нели секоја општина е задолжена да има годишна програма за еднакви можности со соодветен буџет. Свесни за финансиската ситуација, сепак се најдоа начини како планираните мерки во програмата да бидат реализирани. Оваа година е определен буџет и веќе се работи да се исполнат мерките што се предвидени во програмата за еднакви можности. Во однос на законската регулатива, сите општини се свесни кои се нивни обврски и надлежности, дека особено во делот за создавање на еднакви можности. Нескромно би кажа дека Општина Кривогаштани би ја бројала на ранг на општини кои што имаат поголем буџет и јако пак ќе кажам се соочува со многу финансиски предизвици во делот на вистина да креира локални политики кои што се родово сензитивни. Во однос на општините, прашање сега еве и до двете, бидејќи ги имате пред вас и анализите, сте правеле, еве сте учествувале во креирањето на стратегии за родово креирање на буџетите. Ме интересира, спомнавме и Кривогаштани, кои од другите општини во Македонија навистина и на дело покажа дека овие барања и потреби на жените, на девојките се внесени во тие политики, јавни политики кога се однесува креирањето на буџетите. Има ли и такви што можеме? Друга покажа голем интерес и навистина имплементира дело до она што ние, што излезе како потреба во рамките на форум на заедниците, они го прифатија тоа. Потоа ТРЦ беа доста агилни, шуторизари, знам дека доста работеа, Вевчани. Горе доле сите општини покажа интерес, но јас сега ги кажувам оние со кои што ние како
сите партнери што сме вклучени во проектот, значи имавме одреден број на општини со кои што работиме, така да јас говорам за оние општини со кои што ние работевме и можам да кажам дека буквално сите ги прифатија предлозите, сакаа да комуницираат и вметнаа во нивните програми. Од она што го знам дека сите, буквално сите општини, значи се фатија на јадицата, нели условно кажано, и прифатија да вметнат родовата перспектива. Тоа е она што јас честопати велам дека ова е алатка која што ние мораме да ја користиме и треба да ја користиме, но она што општините треба да го направат преку ова е да покажат добра волја дека се интересираат и дека постојат за доброто на граѓаните. Затоа што тој Марина што го кажа, кога велиме родово одговорен буџет, значи никој да не биде запоставен, ниту мажите, ниту жените, туку сите равноправно да учествуваат и равноправно да ги користат благодетите. Од нели тргнувајќи од таа гледна точка, мислам дека сите се свесни за она кој е нивниот предизвик и што треба да го направат и верувам дека тоа ќе биде така, особено што во рамките и на законите кои што сега нели Македонија ги има и нели во овој период на предпристапен период кон Европската Унија, значи гледаме да ги имплементираме оние добри страни кои што таму се имплементираат. Кога ние велиме сега, нели, од име на Запад и говориме дека учествуваме на разни конференции, говориме дека, нели, еве сега ние го работиме тоа родово буџетирање, можам да кажам дека малку чудно не гледаат, не од причина што е тоа, него за нив тоа е нормално. Да. За нив е тоа. Нешто, а зошто демек, зошто вие тоа толку го нагласувате, gender budgeting, па responsible budgeting, па нели е тоа нормално? Разбирате, така да, добро е што одиме напред, што се прифаќа и што гледам дека се повеќе општини, па дури на национално ниво веќе ова станува нели на рутина, дека е веќе прифатено како нешто што е нормално и треба да се имплементира. Нема веќе па зошто? Да, јас би прашала во однос на механизмите и алатките со кои што граѓаните ќе побараат да има такво родово буџетирање. Има ли алатки, освен стратегијата, програмата и така натаму? Дали може, да речеме, одредена невладина организација на жени, без разлика, или на мажи, спортски клуб, да бара одредени измени во буџетската рамка, за да може да се прилагоди на нивните потреби? Има ли такво нешто, или сето тоа е оставено да се работи само според програмата, што ќе ја донесе Советот? Бидејќи сите општини, не предпоставувам дека веќе имаат комисии за родова еднаквост. Сите општини. Сите општини мора да имаат законска врска да имаат комисии за еднакви можности, веќе тие комисии постојат од многу одамна, меѓутоа она што изненадува е колку тие комисии навистина работат. Да, она што е добро во делот на следењето на граѓаните на работата на тие комисии, тоа што сите од овие комисии, општините се задолжени да поднесат извештај до секторот на за еднакви можности до Министерство за труд и социјална политика и да ги објават годишните извештаи тоа што било направено во претходната година. Доколку ги прогледаме резултатите од 2022, сега што беа поставени на страните на делот од општините, не можеме да се бележиме огромни напредоци, еве особено на територијата каде ние делуваме. Меѓутоа гледам дека препораките што биле давани во изминатата година некако повеќе ги насочиле, така да оваа година општина Прелеп за прв пат има буџет за создавање на еднакви можности, комисијата за еднакви можности има собствен буџет да спроведува мерки. Тоа за прв пат ни се случува. За општина толку голема. Предходните општини Кривогаштан, да знаете, имали предходните години, да направиме само споредба. Општина Битола секоја година го зголемува буџетот. Милион денари вложува само да одржи самостоен центар за жртви на семејно насилство, што е поддршка. Значи мислам дека треба по сам и со овие советниците комисијата за еднакви можности, најпрво комисијата за еднакви можности најмногу треба да ги адресира потребите. Каде може што може да се направи во соработка со општинската администрација, активно да учествува во креирањето и на локалните политики и на буџетот. И така да се предлага мерки. Така да мислам дека граѓаните и општините треба да се отворени за предлози од граѓаните, а преку комисијата за еднакви можности нивните препораки веќе да почнат понатаму се вклучуваат. Оно што недостасува, бака поголем дел од општините, ние работиме стрикно со општина Кривогаштан, меѓутоа и со другите со кои комуницираме, тоа што комисијата за еднакви можности не е многу вклучена во креирањето на локалните политики, а треба да биде. Некако е само пасивно, дури во локалните, во мерките. И во буџетот некако, секогаш кога ќе се спомне родова еднаквост и тој буџет се остава на крај, ако остане. Да, нема пари. Нема пари, ако остане, меѓутоа препорака,
обврска на општините, обврска пак ќе кажам, е да треба да има средства, зашто тоа е должност на секоја општина според законска регулатива да на вистина покаже дека политиките што ги спроведува, парите на граѓаните, јавните пари каде што се трошат, навистина се за доброто и на мажите и на жените. Значи тоа и тука имаме слевање, сплотување на многу програми. Значи програмата за социјална заштита, програмата за родова еднакост, програмата за образование, програмата за економија, развој на женското предпријамништво, пак е бенефит дека ние баш имаме неколку состаноци каде што мажите па добро дека кој спречува, никој не спречува, меѓутоа постојат на секаде во светот позитивни мерки како афирмација да ги поттикнеме жените да бидат поактивни во предприемништвото и на пазарот на труд и општините се должни да создадат пополни услови за жените. Заради тоа што бенефитите на крајот од поддршката на жените ќе ги осетиме сите ние, и мажите, и децата, и постарите, и сите во средината. Факт е дека станува збор за интерсекторска соработка и приклопување или вмрежување на овие сектори, дека затоа е многу важно да тие комисии, значи, работат, соработуваат меѓу себе и пред се и ги имаат потребите на општината, односно на граѓаните на одредена општина. Затоа тргнуваме од, нели, од пониско ниво за да стигнеме на национално ниво. Оно што како прашање се наметнува е секако во креирањето на тие буџети е важно да се имаат во предвид одредени приоритети. Јас само ќе напоменам дека, а чинам дека дел од тие се вметнати и во овој проект, кога станува за ранливи групи, ранливи категории, пред се жртви на семејно насилство, тоа е по дефолт веќе се жени, но има и други приоритети. Еве еден од проектите кои што вие го работевте, а тоа е менструалната хигиена, и чинам дека неодамна имаше една информација од ваша страна дека не се спроведува и покрај тоа што беше дадена обврска и потпишан договор за да се обезбедат средства за менструална хигиена. Чинам дека беше во општина Скопје. Да, град Скопје, на пример, во две години, значи и оваа година и минатата година, во буџетот алоцираше средства за подолба на бесплатни менструални влошки за сите средношколки, но тоа не го оствари. Никаде, нели, кога доаѓа период на ребаланс на буџетот, во ребалансот се пренаменуваат тие пари, сметајќи дека тоа не е приоритет. Факт е дека со тие пари кои што ги алоцираат, они не можат да ги покријат сите. Значи, ние направивме трошковна анализа која што покажа нешто сосема друго. Значи, покажа дека околу милион евра се потребни на годишно ниво за сите девојчиња средношколки на територија на Скопје да добијат бесплатни. И нели сите вели, а тоа е многу, тоа нема шанса. Но дали знаете дека тоа е помалку од 1% од буџетот на град Скопје? Верувам дека тоа е исто. Е сега, оно што за мене е предизвик во подготвувањето на овие родово одговорни буџети е што ние, како граѓански организации, кои што нели секогаш сме коректор на власта, доаѓаме до многу информации кои што биле под тепих. Конкретно ќе кажам дека нашата организација со години наназад се занимава со правичен пристап до вода и санитација. Стандардите говорат дека секое населено место со над 5.000 жители мора да има јавен тоалет. Скопје нема јавни тоалети, односно има еден тоалет кој што е нефункционален. Да не ви говорам за другите, еве, кажувате Прилеп. Да. Во нашите истражувања само во Велес имаше, и тоа во рамките на пазарчето. Ама како земеме, нели, потоа кога ние излеговме со, односно направивме мапирање, дојдовме до податок дека пазарчето е институција, односно објект јавно, затворен јавно предпријатие, така, во кое што падни може да работи без санитарен чвор, што значи дека и они немаат јавен тоалет. Е сега, ниту една општина не се заинтересира во рамките на ова одговорно буџетирање да постави, а да не зборам дека, нели, мора да биде пристапно за сите категории граѓани, дека мора да биде осветлено заради безбедноста, значи дека треба да има пристап до вода, тоа е веќе фантазија. Е сега, тоа е само еден од примерите кои што, еве, мене на пример многу ме
ме заинтригирува, викам како може? Значи Охрид, зборевме Охрид е еден од ретките општини која што изгради во централното градско подрече, постави дури летно време сега ги носи оние тој фораса, мобилни тоалети, нели кога се прават тие журки така натака. Но тоа е само еден пример. Што станува со останатиот дел? Кога ние прашуваме град Скопје, што се случува? Одговорот е, па има девомоловите. Па добро, зашто го правевме Скопје 2014? Туристите додат по моловите, Дизниленд кој ќе го види? Дизниленд е на улица? Не, не е во моловите. Што значи дека мораме да работиме, односно, треба да, нели, да копаме за да дојдеме до податоците, односно до фактичната состојба во која што ни се наоѓа државата и тука сме да помогнеме, значи да побараме, да понудеме, ги освестиме граѓаните за да си ги бараат нивните права и тоа основните човекови права, значи ние се уште имаме училишта кои што немаат тоалети. Точно. Или надвор на многу далеч. Или на пример имаме училишта кои што ги смениле на нашем, мислам, можеби нескромно, ама еве толку многу зборевме, има општина, има во училиште во општина Аеродром на Скопје кој што ги сменија тоалетните шолји, ама купија од највисоките. И децата значи, повторно не можат да ги користат. Затоа што на тендерот добиле таму, нели? Успеале тој тендер да го изгласаат. Е сега децата пак ја викам, па добро се купите оние како скаличка, што е, за да можат бидејќи дечињата, оние деца денеска, децата од прво одделение тргнуваат со 5,5-6 години, па тоа дете не може да седне на таа шола. Шолја, значи, џабе ние се, немаме одговорно буџетирање, а да не зборам за родово. Е, сега, ние се трудиме да им објасниме што е тоа, за да ги ставиме на ист кантар и мажите и жените, и да успееме да помогнеме едните и другите да се чувствуваат равноправно. Честопати ме прашувате, добро е, шо е тоа сега друго, што зошто се фативте за училиштата? Колку наставници, какви наставници морали да има, па секогаш секаде се жени наставнички, дали во поголем број? Да. Е, па добро, ама не е само тоа. Мене ми се случило, например, кога одам на училиште да ја земам керка ми од училиште, ме печат очите која ќе влезам. Од што? Химикалиите што ги користат, средствата за чистење. Кој ги користи? Кои се луѓето што чистат там? Жените се, така? Дали они имаат шкаф според стандард да се знае која боја? Не само заштитна, него зашто заштитна нема шанса, него има правила, стандарди на кои што треба да се чуваат тие химикали. Се знае која химикалија кај треба да стои, односно за кој дел, за што чистење. Па не знам со која буја, како да се чисти, нели пот, па не знам клупа, па столчињата, па вратите, па кој процент на химикалија треба да се содржи. Тоа е родово буџетирање, зошто? Затоа што жените се први нудар, затоа што потоа испарувањето тие химикали удира врз репродуктивното здравје на жената, на тие девојчиња што се тамо. Тоа е тоа. Е, сега треба многу да се зборува за да дојдеме, нели, до сршта. Или жените, руралната жена која што е цел ден на поле и која што работи. Па и тука, дајте да направиме. Имаат ли тоалети? Имаат ли пристап до вода? Имаат ли пристап до тоалети? Имаат ли осветлување за навечер? Осветлување. Која е безбедноста? Значи, ние се удираме да ние ја подпишавме Истанбулската конвенција. Фала Богу што ја подпишавме. Тоа е одлично. Ма треба да имплементираме. Да, значи, мораме да имплементираме. А дел од родовото одговорно буџетирање легува и тука. Дел е и проектот кој што Марина го имаше со боледувањето за жени и земјоделки, за кое што се уште еве има борба за да биде на рамноправно право да го има како сите останати жени кои што се вработени. За жал, тоа е можеби буџетирање кое што се однесува на владата, на национално ниво, но сепак е дел од овие родови политики кои што мораат да се реализираат. Тука веќе станува збор за класична дискриминација, потврдена од страна на Комисија за спречување и заштита од дискриминација на нашата поднесена представка, каде што сме и новинари за човекови права, на ЧЕС организации, мрежни организации. И гледаме дека се е некако процес и само се купува на време, до ден денес немаме се уште законско решение, иако и препорака веќе на Комисија за спречување и заштита од дискриминација дека во рок од 60 дена Министерство за здравство треба да потегне иницијативи. Беше поднесен на предлог законот во собрание и изгласан на прво читање и еве сега за разгледување од комисија за второ читање се уште чекаме. Така да, некако не е приоритет, да. Кај нас приоритет се многу
да, приоритизацијата на нештата што ги прават нашите народни избраници некако оди во погрешна насока, барем според мене е велично мислење да ми биде. Се надеваме и веќе почекаме се уште дека ќе има, ако не веќе мора да преземаме следниче кори. Да. Шо, тоа е веќе класична дискриминација. Што е следно во рамките на проектот, со оглед на тоа што, еве, веќе рековме дека поголемиот дел од општини, односно сите општини веќе имаат стратегија, програма, имаат комисија за родова еднаквост, што е она што треба како поле да се работи понатаму? Јас секогаш велам, за ние како народ одредена работа, новина, да почнеме да ја реализираме и да ја имплементираме, додека нема казни, нема да успее. Но не знам дали е тоа така во овој дел, па затоа ве прашувам што е следно што треба да се направи. Па како организација ќе продолжиме да работиме во делот да ги мониторираме сите општински процеси и на креирањето на политики, колку политиките се фаќаат мерки кои што се родово специфични и колку буџетот навистина одговара на потребите и на мажите и на жените и придонесува да се намали тој јас помеѓу мажите и жените, навистина се создадат еднакви можности, што е целта и на законската регулатива, каде што е вклучени единиците на околна самоуправа. Сметам дека општините имаат таа уникатна позиционираност да можат навистина да го спроведат закон и да создават еднакви можности, и тие веќе сами си ги познаваат специфичностите и проблемите и знаат како да ги решат. И се надевам дека ќе останеме во иста добра соработка со Општина Кривогаштање, со Комисијата за еднакви можности. Моментално ќе следиме реализирањето на развојната програма за 2023 година, буџетот, ностоп некако во општиниве, ностоп има ревидирање на буџет, ребаланси и секогаш се крати од буџетот за родова еднаквост и создавање за еднакви можности. Се надевам дека тоа нема да биде практика, дека навистина ќе најдат соодветно решение како да сплотуваат мерки, иницијативи и проекти, а сепак да се задржи родовиот аспект. И она што го очекуваме, бидејќи како држава нели се стремиме кон целите за одржлив развој, каде што и родовата еднаквост, дека навистина агенда 2030 во 2030 како држава и на национално општинско ниво ќе се пофалиме дека навистина имаме големо отскокнување во таа насока и навистина се тоа што сме се врзали кон меѓународни договори, дека сме почнале да го почитуваме и дека забележуваме напредок. Добро, јас по агенда 2030, ќе морам одма да те разочарам. Дека исполнување на агенда 2030 нема да има ни на глобално ниво. Ние што тука се вративме, бргу се вративме од една меѓународна конференција, каде што за жал беше заклучено дека 2030 веројатно ќе премине во 2050. А, бидејќи нема ни 30% од предвидените достигнувања нема да бидат исполнети, што значи дека ќе мора да работиме уште многу. Тоа беше, мислам, дека јасно уште кога ги поставија целите за одржлив развој, затоа што за разлика од милениумските цели, во целите за одржлив развој беше една од целите беше да сите држави подеднакво стасат до одредена цел. Не е можно. Значи, не е можно ние и Германија, пример, која што е многу напред, и не знам, Лаос, која што е многу поназад и од нас. Како можеме сите да стигнеме до една одреден, до иста цел? Нема шанси. Значи, не тргнуваме од иста стартна позиција. Така. Во однос на проектот кој што нели го работиме, сега е време за застапување и лобирање. Сите организации кои што беа субгрантирани имаат свои приоритети, имаат свои барања, конкретно и нели Кривогаштани, со кои што од општината ќе бараат, односно ќе се лобираат одредена цел да биде исполнета, така да сега започнуваме со тие планови за застапување, лобирање и застапување, со што ќе видиме нели на крај колку ќе успееме од ова што го направивме сите како некој заклучок да општините прифатат и работат според тие непишани правила, условно кажано. Одлично. Јас се надевам дека веќе ќе ги имаме резултатите нареден чекор, повторна средба, за да знаеме и на каков начин може да се лобира и обично што е она што им фали во одредени локални средени на луѓето, на девојки, жени и мажи, за да може да се коригира буџетот и да се направи
рамноправен за сите како што и треба да биде. Да, јас верувам дека ќе успееме, особено верувам во Лак Агролидер и Кривогаштани кои што има на вистина покажа како треба да се соработува невладина организација со една општина и мислам дека уда чекор напред. Сега можеби групе зборо да кажам се послушни, но сака и да кажам дека сакаат да научат, односно прифаќаат да се слушаат и да научат, што е многу важно во една ваква констелација на односи каде што на вистина ни треба поддршка на сите, сите учиме. Значи, ова е процес во кој што сите учиме и мислам дека ќе успееме. И докажуваме дека општините и граѓанските организации се партнери. Так, ние не сме тука да критикуваме, секогаш граѓанскиот сектор од таа фаза се гледа, меѓутоа истражуваме, даваме согледување на нашите анализи, меѓутоа решение како заедно да направиме да биде ова локалната зеница подобро место за живење за сите жители. Што е многу важно. Да. Најважно. Ви благодарам на двете, Наташа Доковска од Новинари за човекови права и Марина Тошевска од Лак Агролидер. Навистина, интересна тема, реков, повторна средба закажуваме, кога ќе има новини и во однос на истражувањето, но во овај дел за лобирањето е интересно, видејќи како алатка мора да ја спроведувате за тоа што им треба на поведени групи да се лобира. Благодарам още еднаш. Благодарим.